Особена чест и задоволство ми е што вечерва учествував на една протестно возење во Струмица, и навистина сум задоволен што денеска многу луѓе од Струмица се приклучија и го поддржаа отпорот на Социјалдемократскиот сојуз. Тоа, впрочем, е дух кој што владее во двете општини, во Куманово, во општината од која што доаѓам, и во Струмица. И со тоа јасно упатуваме порака до овој ненароден режим на Груевски дека не се согласуваме со рушењето на слободата и на демократијата, дека многу граѓани на Република Македонија од ден во ден тоа го потврдуваат и овој отпор кој што го започнавме јас и моите колеги во собрание пред повеќе од еден месец, трае и се повеќе се проширува, со тоа се упатува јасна порака дека оваа власт мора, сакала или не сакала, да седне, да разговара и да се договараме за судбината на Република Македонија. Ниту Република Македонија е сопственост на Груевски, ниту тој може да одлучува сам за иднината на државата и на иднината на овој народ. Мислам дека ова што вечерва се случи во Струмица, оваа поддршка која што ја добивавме како политичка партија, ќе успее да го вразуми Груевски да седнеме да преговараме заедно и да воопшто не се плаши. Нека излезе, нека му суди народот и на него и на нас на избори. Затоа бараме да држиме заеднички предвремени парламентарни избори, да ја разрешиме кризата во собрание и да се оправда барем малку за оној црн понеделник кој што се случи минатата година во собранието и на тој начин да држиме директни локални избори на кои што јас сум убеден дека граѓаните на Република Македонија ќе застанат на страната на правдата, на слободата, на страната на демократијата и конечно Република Македонија ќе покаже дека сака да се движи напред во европски перспективи, а нема да го поддржи овој режим кој што се повеќе ја воведува во мрачни сценарија Република Македонија.